колку му штети национализмот на нашето општество и како да се бориме против него. Национализмот, според мене, од секогаш постоел и многу му штети на нашето општество, заради тоа што влие на целокупниот живење и работење во државата, употребата на вулгарни зборови, говорот на омраза, лажните вести и така натаму се причина да се зголеми таа национализмост, национализмот, кај што наместо да се бориме, ние некако одиме назад. Но верувам дека со активно вклучување на граѓанските организации, на владините организации и институции, ќе можеме да се подобриме.